Со предлогот закон за изменување и дополнување на законот за безбедност на сообраќајот на патишта, како што изјави министерот Спасовски деновиве, се уредува и управување со тротинети во сообраќајот. Што се пропишува во предложените измени на законот за безбедност во сообраќајот? Какви правила ќе се воведат во однос на тоа кој, каде, како смее да ги вози? Видете, употребата на електрични тротинети е се попопуларна кај нас, посебно оваа година, и се зголемува нивната употреба. Со самото тоа се наметнуваше прашањето за нивна регулација. Во целиот свет ова е ново превозно средство и сите земји наоѓаат начини како тоа да го регулираат. Ние користевме искуства од европските земји. Исто така направивме и неколку дебати со експерти, побаравме експертско мислење, се со цел да изнајдеме решение кое што ќе биде најдобро, односно најдобро ќе се вклопи во условите во нашата држава. Како резултат на тоа се овие измени кои што сега се во собраниска процедура и очекуваме наскоро да бидат донесени, со кои што се регулира учеството на електричните тротинети во сообраќајот. Имаме повеќе правила, повеќе делови кои што го регулираат нивното учество. Например, може да се управува на велосипедска патека, но со максимална брзина до 25 км на час. Онаму пак каде што не постојат услови, односно нема велосипедска патека, може да се управува и по делот за пешаци, но максималната брзина е 6 км на час. Исто така регулирано е дека не може лице под 14 години да управува електричен тротинет, како и низа други прописи со кои што се регулира се со цел и да се загарантира безбедноста на учесниците на возачите на електрични тротинети, но и на другите учесници во сообраќајот, затоа што може да ја загрозат безбедноста на пешаците, на велосипедистите и на другите учесници. Каква казна е предвидена за оние кои не го почитуваат законот? Зависно од прекршокот кој што е направен. Значи имаме различни санкции, зависно од тоа дали например лицето кое што управува со поголема брзина, дали не се придржува до границата за години за управување. Значи имаме различни казни и казните не се за тоа да се казни само сторителот, туку едноставно за да делуваат превентивно за такви прекршоци да не се прават во иднина и на тој начин да не се загрозува безбедноста во сообраќајот. Дали возачите во Скопје носат безбедносна опрема при возење на електрични тротинети и колков е ризикот за неносење на безбедносна опрема при возење на електрични тротинети? Видете, значи и со овие измени е предвидено да се носи заштитна кацига од страна на овие учесници во сообраќајот, а во ноќниот период и во периодите кога е намалена видливоста да носат и рефлектирачки елек, затоа што знаеме дека овие возила се така речи нечујни, и би треба на некој начин да бидат што повидливи за другите учесници во сообраќајот. Така што и овие мерки се предвидени во новиот закон. Располагате ли со одредена бројка? Колков е бројот на возачи на електрични тротинети во Скопје со оглед на фактот дека нивната популарност во светот станува се поголема? Околу конкретните бројки можам да кажам дека имаме значително зголемување на употреба на овие возила. Тоа можат граѓаните да го видат и секојдневно, кога на улиците односно на велосипедските патеки и на тротоарите може да ги видите овие возила. Според вашите податоци, колку несреќи со електрични тротинети се регистрирани изминатиот период и каков е нивниот исход? Видите, за среќа немаме голем број на сообраќајни незгоди каде што учесници се возачи на електрични тротинети. На територијата на Скопје имавме една потешка сообраќајна незгода каде што возачот на електричен тротинет се здоби со тешки телесни повреди. За среќа можам да кажам дека досега немаме поголем број на инциденти од овој тип, но за да превенираме да не се случи во иднина, мораме да ги почитуваме овие правила кои што ги зборуваме сега и кои што ќе важат во наредниот период. Со законските измени, со електричен тротинет може да управува лице кое навршило 14 години. Каква е состојбата во моментот во однос на возраста на лица кои го користат оваа превозно средство?
Видите, значи досега главно се користи од помладата популација, од тинејџери и од нели таа возраст од 18 до 30 години, можам да кажам дека е најпопуларно возилото меѓу нив. Но не можам да кажам дека не го користат и луѓе од нели повозрастни категории. Сепак она што е предвидено е дека лица под 14 години нема да смеат да управуваат вакво возило во сообраќајот.